Почитувани, добар ден. Пред неколку дена имавме пресконференција на тема гласање со отисок од прст. Денес повторно ќе зборувам за тоа, бидејќи во најмала рака се сомневаме дека Зоран Заев не сака договор за изборниот законник и намерно и свесно го одолговекува спроведувањето на законот во делот за отисокот од прст, само и само за да има полнење на кутии и групно гласање. Ова е последица на тоа што и Заев знае дека на фер и демократски избори ќе доживеат дебакал. СДСМ е спремна да го крши и да не го спроведе изборниот законник, само за да може да се спроведе изборен фалсификат. Изборниот законник, кој лани пред изборите во февруари 2020 година беше донесен акламативно од страна на сите партии во собранието, е дециден и тој наложува задолжително користење на опремата за отчитување на отисоци од прсти, и тоа од две причини. Прво, за потврдување на идентитетот на гласачите, и второ, за утврдување дали гласачот веќе го има остварено гласачкото право. Зашто станува збор? Сите ние кога одиме на гласање во избирачкото место, најпрво го даваме документот за лична идентификација, нашата лична карта или нашиот пасош. Од кога избирачкиот одбор утврдува дали ние се наоѓаме во избирачкиот список, ќе имаме уште еден дополнителен чекор каде што ќе треба да го вметнеме прстот во уредот за отчитување на отисокот, за да утврди, односно го потврди нашиот идентитет, дали станува точно збор за тоа лице. Но исто така, уредот ќе ни каже дали овој гласач веќе гласал на самото избирачко место или на било кое друго избирачко место во Република Македонија. Повторувам, системот ќе овозможи во никој случај да не може да дојде до двојно гласање, односно едно лице да гласа за друго, ниту едно лице да гласа на повеќе избирачки места. И во никој случај не може да дојде до полнење на кутии, бугарски возови и така натаму. Набавката на фингерпринт терминалите е законска обврска и истата мора да се исполни. Одржување на избори без фингерпринт терминали е спротивно на изборниот законник и истото представува кривично дело. Владата имаше повеќе од доволно време да набави фингерпринт терминали и ништо не може да биде изговор. Она што го прави Заев е замајување на јавноста и купување на време, за да пред избори со раката на срце рече нема доволно време, ајде додиме на избори без законската обврска за електронски отисок од прст. Или во превод, почитувани граѓани, Заев ќе ни каже ајде на избори кои брутално ќе ги украдат без разлика на вашата волја. Народот заслужува фер избор, но народот заслужува и одговори. Дали СДСМ со кршењето на законот сака сушност да направат пат за изборни нерегуларности со семејно гласење, полнење на кутии, како што се правеше во изминатиот период, во кој бевме сведоци дека се гласаше на секои 5 секунди. Господа од СДСМ, уште еднаш ве повикуваме, во ниту еден момент да не помислите да одите спротивно на закон, бидејќи одговорност за секое насилие ќе има и за секое прекршување на законот ќе ве стигне казната. Ви благодарам.